pirají moji ve usni, to ale si ti. Приказна за љубаништа, раскажана од Ѓоко Танески. Визии, сеќавања, надеж за езерскиот рај од младоста. Пловидба од Свети Наум до најдолгата плажа и колекција на најубавите бисери од детството. Ѓоко Танески, со љубов за љубаништа. Прекусите неба, еве одам јас, топол ветер.